Истрагата за загадената вода во Гостивар може да се прошири и на други лица. Покрај тројцата досега осомничени, одговорност може да има и кај други, доколку истрагата утврди кој се вмешал прсти и дозволил водата во Гостивар да биде растворена со фекалии. Премиерот Христијан Мицковски вели дека за безбедноста на водата надлежни се јавното комунално претпријатие и локалните власти, а истрагата на обвинителството и МВР треба да покаже кој се направил пропуст. Тој смета дека критиките од СДСМ се погрешно избрана стратегија, но порача дека опозицијската партија сама треба да си процени како ќе настапува политички. Јас сум зачуден зошто, да речеме, за прво повиканиот во случајот, а тоа е, да речеме, градоначалникот на општина Гостивар, никако не можете да го сретнете во соопштенијата на СДСМ. Мислам, кога зборувам зачуден, тоа го кажувам, се разбира, иронично, бидејќи нормално е дека истата оваа политичка партија нема да го спомене него, бидејќи таа го поддржа за време на изборите локални кои што се одржаа во Гостивар. Мислам дека истрагата може да допринесе да имаме и други кои што исто така би биле вплеткани во овој случај. Премиерот побара од СДСМ да ги повикаат на одговорност и функционерите од нивната коалиција кои во минатото не постапиле по извештаите за неквалитетна вода во Гостивар, но и во други општини. Во минатото има, да речеме, и други извештаи за неквалитетна вода во Гостивар, но и во други општини низ Македонија, како што се, да речеме, Прилеп, Крушево и така натаму, кога некои други биле министри, кога некои други биле директори, не поднесат против нив. Зошто против нив не поднесат, бидејќи тие ништо не превземале. Според премиерот, кој беше на увид на изградбата на првата фаза од фекална канализација во Идризово, актуелната влада реагирала веднаш по добивањето на информациите за небезбедна вода за пиење во Гостивар, преземала мерки за прочистување на системот, пошто водоснабдувањето повторно било вратено под надлежност на општина Гостивар и комуналното претпријатие. Досегашната истрага ги сомничи в.д. директорката на Комуналец во Гостивар Артана Асани, техничкиот раководител Леон Мизини и одговорниот на Одделението за водовод Вадедин Даути за тешки дела против животната средина и природата предизвикани со дејства на загадување на водата за пиење. Анализите покажале дека водата била загадена со бактерии 48 пати над дозволеното.